Европа ТВ во мундијалски разговори. Денеска зборуваме со нашиот познат фудбалски репрезентативец, поранашен се разбира, еден од нашите фудбалери со сериозна интернационална кариера, Саша Чилич. Добар ден и добре дојдовте. Светското фудбалско првенство што се случува во Русија го следите со внимание. Тоа ви е страст, се разбира. До четвртфиналето е мундијалот, денеска два надпревара, утре следните два. Дефинитивно француската репрезентација, која е една од двете репрезентации кои најдобро се прикажа на ова светско првенство. Мислам дека во овој надпревар против Уругвај се фаворити. Имаат одлична екипа, млади момци кои се желни се за докажување и играат офанзивен, полетен фудбал, токму она што го посакуваат сите љубители на фудбалот. И младоста не им влие на стабилност. Па и не им влие, затоа што навистина они влегуваат фајтерски секој надпревар. Ако се го погледнеме претходниот надпревар против Аргентина, каде што имаа водство, па отидоа во негатива, не се предадоа, него понатака продолжија фајтерски, повторно поведува 3:2 и не се затвараат, за разлика од речеме шпанска репрезентација која беше исто едно разочарување, кој играше еден фудбал кој воопшто не е интересен за љубителите на фудбалот, и французи понатака продолжија да газат и лесно ја добија Аргентина со 4:2. Затоа викам, денешниот надпревар против Уругвај, тие се фаворити. Јужноамериканциве се репрезентација, фајтерска репрезентација, меѓутоа без Кавани, како што разбира дека Кавани нема да настапува, сепак тоа ќе биде еден голем хендикеп и голема предност им давам на французиве и посакувам тие да поминат понатака, затоа што заради домината на првенството. Токму ради тој фудбал што тие го покажуваат. За жал предавно се најдоа двете репрезентации, иако Белгија можеби пред почетокот на светско првенство не котираше толку високо како во прв круг на фаворити. Да, беше тука некаде, меѓутоа со она што го прикажа во групната фаза, тие сосема заслужено се истакнаа кандидатура за освојување на светско првенство и мислам дека Бразил апсолутно нема да има лесна задача, туку шансите се подеднакви некаде на двете репрезентации. Можеби оној надпревар на белгијанците против енглезиве во групата, каде што се тактизираше за позицијата. Да, и за жал тие налетаа токму на бразилците пред време. Почесно излегува во таа ситуација. Па да, почесно излегува или енглезите беа попаметни, помудри во тоа. И за жал го излекува потешкиот лост, тоа се најдоа по горниот дел од тоа дрвото и шансиве се тука 50-50, меѓутоа бразилциве со оно што го покажа, полека доаѓаат, иако стартот можеби не им беше баш најдобар, сега полека тие влегуваат во на форма и Неймар сигурно ќе ги предводи своите соиграчи до нова победа, затоа што и он посакува конечно да освои нешто големо. Ова е можност, ова е една од најголемите препреки можеби за сега. Меѓутоа, сепак и доколку помине со Франција во горни дел, одиме во Франција, значи до крај се е можно. Сите тие што се основни репрезентации на некој начин имаат дел шансиве, некој повеќе, некој помалце, нема да биде лесно на нивна репрезентација. Одиме на втората половина во она условно речено полесната, да. Таму ја гледаме Хрватска како најсериозен претендент да се пробија тие 4 репрезентации меѓу полуфиналистите. Русиве нема да искушат ова можност, затоа што и они се најдува тој за нив полесен дел, да. За нив е можеби Хрватска полесен противник од Белгија или од Бразил или Франција, доколку се најдеа во горниот дел. Тие ќе бидат потигнати од многобројната публика. Они играат сврст фудбал, ќе се затворат, ќе остават на Хрватите можеби да поголем простор. И оние има и историја репрезентација на Шпанија која многу рано победе тогаш во тој надпревар, меѓутоа сепак не се предадоа, не се залетаа, него полека настојуваа да барем една шанса да добијат и да искористат. Што тие не се репрезентација која ќе гази 90 минути и да речем ќе ствара 10-15 шанси за да постигне некој гол.
мудро искористија таа една единствена шанса и дојдоа до пеналите каде што лотаријата одлучи да они идат понатака. Предпоставувам дека и во натпревар против Хрватска така ќе настапат, затоа што сепак хрватите се подоминантни пред себе во средниот ред, каде што имат многу поквалитетни фудбалери кои знаат да направат игра, да одиграт и можеби ќе барат шансата токму во таа една ситуација или доколку дојдат повторно до пенал рулетот, па да се пласират во полуфиналите, што за нив ќе биде и те како голем. Меѓутоа сепак хрватите се наметнуваат како една репрезентација која континуирано игра квалитетно на ова. Па нормално тие ги имат голем број на играчи кои играат у топ врвни екипи во Европа и секогаш имат надпревари од големо значење, искусни се во тоа и мислам дека и они ќе барат шансата за пласман во полуфиналето затоа што може да налетат доле на Англија најверојатно или Шведска, што им дава можност да се пласираат во финалето и тоа ќе биде огромен успех за Хрватска. Шведска точно дека е репрезентација која игра еден цврст фудбал. Тие немат мега звезда, после заменување на Ибримовиќ немат некоја звезда во тимот, туку од таа хомогеноста, од таа цврстината во нивната игра настојуваат да дојдат до позитивен резултат. Иако јас ме очекував дека ќе поминат и дојде до оваа фаза, меѓутоа тие во на Златан Ибрахимовиќ не очекуваш за волја на вистината. Да, Ибрахимовиќ тоа ги го напомена, меѓутоа тие сосема добро одира и во групната фаза, суверено се пласираа, така да шансите не им се мали против Англија. Меѓутоа, од друга страна, мислам дека Англија е сепак еден фаворит. Јас и пред почеток на светско првенство претпоставувам и се надевам дека Англија ќе отиде далеко, затоа што веќе не е тоа она Англија што знаеме од порано на репрезентација со kick and rush фудбал, туку сепак Премиер лиг во Англија веќе играчи што играат застапуваат таму со многу звезди кои се дојдени од цел свет. Подигнаа нивото и на самите англиски фудбалери, така да и тие веќе играат еден фудбал кој е допадлив, фајтерски фудбал. Можат ли англичаните тоа да го играат? Мене некако тоа не ми изгледа ништо природно. Па мислам дека против Шведска ќе може да го играат. Можеби после кога би дошле со Хрватска, ќе имат големи проблеми. Меѓутоа мислам дека Шведска поради тоа баш што игра истиот таков фајтерски фудбал, мислам дека може да англичаните да ги поминат и добро би било тие полуфиналиња да видат Англија и Хрватска, да речеме заради атрактивност. Па да, и горе Белгија, сега Франција со Белгија или Бразил, тука оставаме дека биде 50-50 и да дочекаме нов светски прв. Кого би посекувале да гледате во финалето? Кој е ваш личен фаворит за освојување на титулата и кои репрезентации мислите дека ќе донесат најквалитетно и најатрактивно финале? Па, доколку збориме за атрактивно финале, мислам дека според она што го прикажа до сега, мислам дека Хрватска со Белгија или Франција би бил идеален финален пар. Тука треба Бразил да отпадне, значи. Па, по моје некако гледам, мислам дека французиве сепак играат за мене по симпатичен фудбал. Бразил навистина игра бразилски, меѓутоа сепак она привикувањето на Неймар некако оставуваат една доза така на несимпатија кон таа репрезентација, барем кај мене така е случајот и посакува Франција токму да дојде во мада и Белгија не треба да се поцени и тие играат таков еден сличен фудбал и идеален пар за мене би бил Франција со Хрватска.